Промовираниот дигитален регистар на активни и квалификувани туристички водичи во Македонија ќе биде од големо значење, велат водичите. Туристичките водичи се амбасадори и прозорец преку кој странските туристи ја доживуваат земјата, а од нив зависи како некој ќе ја доживее дестинацијата и со какви впечатоци ќе замине. Со оглед на тоа што Македонија е земја со прилично голем број на планински предели, најчесто тие побудуваат голем интерес кај странските туристи. Со овој регистар ќе се придонеси кон спречување на нелојалната конкуренција. Очекувањата од овој регистар се дека конечно ќе се стави крај на некоја нелојална конкуренција, односно втора фаза од овој проект е да сите водичи после одредени искуства на туристите со нив, тие да може да остават фидбек како поминале, дали се задоволни од водичот, така да тоа е нешто кое што нас не е мене лично најинтересно и се надевам дека тоа ќе функционира. Водичот е флексибилен. Мислам дека на него има околу 350 регистрирани водичи, меѓутоа тој ќе се проширува најверојатно. Регистарот ги обединува сите водичи, вклучувајќи ги и водичите во планина, а има за цел нивно вмрежување, поврзување на водичите со туристичките агенции, како и подигнување на достоинството на професијата. Мислам дека во побарувачката ќе оди во се нагорна линија, бидејќи Македонија како бренд е позната по планините. Посебно да ние овде од Битола, Националниот парк Пелистер, е потреба која што е на листата на туристите кои доаѓаат во Македонија. Значи, исто така се трудиме да го развиеме и другиот дел од Пелагониско Преспанскиот регион. Значи, има места кои што се доста атрактивни за туристите, меѓутоа за нив се недостапни во моментот, например, Мариовскиот крај, Макчелан, во нашата околина. Во иднина регистарот треба да прерасне во интернет платформа на која водичите ќе имаат можност за меѓусебна комуникација и размена на искуства и информации од терен.